11:30 слушате Убав ден со Радио Пела. Слушавте многу интересни информации зборувавне за здравјето. Мојата колешка Ана ви зборуваше колку треба да се користи доматот како здрава храна, дали треба да се пие како сок или треба да се јади со крастајчиња во салата, со вилупче, да заигра вилупче. Не знам, јас го велам дека треба да се јади доматот, да се пие, да се мели било како, битно е да сме здрави и живи сите. И сега е вистинско време малку да стручно да зборуваме за здравата исхрана, поточно за нешто што е здраво, а кој друг ако не браќата Христијан и Дејан Ачковски, кој што се одлична билкарница и кој што секоја среда ни даваат совети околу кои растенија или се она што тие го имаат, кое е лековито, што треба да се користи, како, на каков начин, како се снајдуваат, што прават со тие растенија, ги мелат во машина, ги работат некако, тие повеќе го знаат сето тоа, затоа што се стручни. Билкарница онлайн во Радио Пела, му посакуваме добар ден на Дејан и Христијан Ачковски. Добар ден и за поздрав до вашите слушатели, сите они кои што го следат вашето Радио Пела на овој или на онај начин. Од Дејан и од Кико. Ние заедно со... исто така поздрав и ја Ирлија, работата на новата колешка. Ете, колешката се заблагодари, таа денеска ни зборуваше за доматите како здрава храна, како нешто што треба да се пие. Што денеска вие нас ке ни предложите, односно на нашите гледачи, слушатели, зашто ке зборуваме денеска? Пред да ви кажеме ние што ви подготвивме денеска, прво да ви кажам, кој ќе се спомни домат и во прилеп, одма се мисли на салата и ракија покрај него. Па нормално. Токму така. Најдобра комбинација во секој случај. Да, дефинитивно на додатокот поичат колку и на главна во салата. Ние зборнавне и за ананасот, но јас си викам на колешка, дајте доматче, лукче, крастајче, ананас, тоа ти е луксус. Зима ќе јади. Како ананас, никол ќе брат, 99% не мисла на ананас сега. Ја знам на што се мисли во лето, ама како и да е, повелете, што имате денеска вие, што подготвивка? Денеска од нашата билкарница решивме да зборниме за една билка, која ја имаме во нашиот крај, но сепак многу пати ја прескокнуваме како неважна, бидејќи не ја познаваме. Многу пати ја бериме само нејзината сестра или што би рекле охриѓани, прва брачеда. Се работи за коприва, но не обична, туку бела мртва коприва. А ако важи она народната, глупавиот кажал, а умниот проверил, така и ние, не само од слушнато или прочитано, дека белата мртва коприва лечи, туку и во пракса, естествено, сме го докажале тоа. Додека зборуваме за незе, вие, Ане, можете да ја покажите како изгледа, па тој што си има мака, веднаш да си ја набере. Ја покажуваме ние, вие зборувајте се слободно и да размислиме со Ане за што служи копривата. Не само да размислите, туку и ќе слушните за што се служи мртвата бела коприва. Ајде! Бела мртва коприва, латинското име е Ламиум албум. Во лаичка примена разликуваме две врсти на коприва. Тоа се мртви и живи коприви, значи тука ги поделуваме на две групи. Живите коприви се оние кои ги журкаат прстите, како на пример уртика или уртика диотика, диоика, она што ја знаеме ние. И они што не журкаат спаѓаат во групата на ламиум или мртви коприви, затоа се наречени мртви. Мртвите коприви се сличи на живите или оние кои журкаат, но имаат поиздолжен лист, големи цветови, ете може да погледнете, и четвораголно стебло. Една од нив е ламиум албум. Има бели цветови, тие се наоѓаат во пазувите на лисијата. Ова билка ја најдуваме скоро на секаде, а расти посебно на запуштени места. Белата мртва коприва во почетокот е без мирис, а подоцна има нешто неугоден мирис, а по вкус е слузава и оштра. Се собира додека е во цвет, но сега е малку претерано времето и може да се најди сега, например, нешто пелистер, битолско и слично, каде што климата малку задоцнува во однос на Скопје, Кавадарци и слично, каде што има сосема поинаква клима. Инаку белата мртва коприва е скоро заборавена билка, која традиционално се користела за третирање на гинеколошки проблеми.
По системот, женска билка се користела за, и се користи се уште за цела палета на женски болести. Како? Воспалителни процеси и болести на јајниците, миоми на матката, хормонален дисбаланс, преобилни нередовни менструации, дисбаланс во менопауза, па се до бактериски и габични вагинални инфекции. Некогаш старите користели купки со стоење или на нив, значи да испаруваат, а денес се почесто се користи испирање со купка или со иригатор. Белата мртва коприва е повеќегодишна зелјеста билка со долг ползечки корен, расте до 50 см, покриена со бели влакненца, а цвета во лето. Значи сека е времето кога треба таа да се собере. Јас ја видов конкретно белата мртва коприва во Германија уште пред 2.5 месеци. Имав прекрасни фотографии, затоа мислам дека сега баш ова време малку претерано и дека може поредко да се најде. Исто така, во фитотерапијата белата мртва коприва се употребува кај катар, т.е. последна фаза на воспаление кај горните дишни патишта, за испирање кај благи воспаление на слезокожата, на устата и грлото. И женски проблеми од рецептите можеме да кажеме дека белата мртва коприва исто ја користат жените за белопрање, против белопрање, а се користи со линцура, троскот, конско павчи и бисерок. Белата мртва коприва исто така се употребува кај воспалителни болести и на бубрезите и целиот уринарен систем, како кај пролив, жолтица, анемија, висок притисок, нервна возбуда, несоница, кај проблеми со органите за варење, кил на желудник, одлично ја прочистува крвта, делува кај цистити, уретрити, нефрити, пиелит, уртикарија, како и за лечење на рани. Влегува во една од комбинациите на најпознатите женски чаеви, во комбинација е многу добра со камилица, со бисерок, кантарион и листот доре. Во народната медицина препаратите од хербата на белата мртва коприва се користат за нарушена и болна менструација, спазми на мочен меур, воспаление на бубрежни легенчиња и нефрит. Нашите пак предци ја користеле против туберкулоза, бронхит, ангина, скрофулози, кожни болести. Исто така на дворешно, подготвена во мелен, се користи кај модрини, екземи, уртикарија, диатеза, за третман на рани и изгореници. Кај депресија може да се користи самостојно, а добра е во комбинација со други билки. Мелемот од билката ние го користиме против чешење, кај нервозни осипи и чиреви. Белата мртва коприва се употребува и како антивоспалително средство за време на болки во грлото. Се употребува и во препарати кои се користат кај алергиски дерматитис, псоријаза, акни и слично. Таа е во прв ред е одлична лековита билка во лечење на нередовни менструации, а посебно кај преслаби менструални крварења. Ајде да наброиме се и да ви кажеме каде се користи вкупно белата мртва коприва. Ја слушно педен куп каде треба да се користи ова бела мртва коприва и да прашам со што би се користело, вие кажавте еден куп болести, еден куп алергии, ајде да слушнеме целосно. Ајде да наброиме, па после можете да прашате се што ве интересира во врска со белата мртва коприва. Може така? Јас во овие минути слушнав се што мене ме интересира. Каде се користи ова? Само што да ми кажеш каде може да се најде овде кај нас? Мислам во околината. Конкретно нема правило каде што се може да се појави, но јас ја најдов покрај пат. Исто така, нејзината роднина, жолтата мртва коприва, имам сретнато на пелистер. Значи, сепак, сака и сонце, сака добро земиште, но сака и вода. Знаеме, секојаш дека покрај пат и покрај реки ја имам сретнувано, е сега каде, не е правило дека треба да излези на истото место в година, баш тука. Ја има на многу места околу нас, почесто кај некои запуштени места, каде што нема многу собрајча и многу луѓе каде што не поминуваат. Треба да ја бараме во 4 годишни времиња или? Во 4 годишни времиња, сега овај период, пред еден месец, пред 2 месеци,
И сега, да. Мислам дека до сега, затоа ви реков, можно е само ептен негде кај шо е климава малку по-заостаната, по-назад 2-3 недели, и ако има шанса да се најди. Но тешко ќе биде да се разпознај без цветчињата. Таја ја има секако, не е овената. Но баш по тоа се препознава дали е бела, дали е жолта мртва коприва. Ако се водоричи местата и ако има влага, сепак ја има онака како што треба да изгледа, за да ја препознаеме. И тие сигурно цветчиња играат една од главните улоги за нејзиното лековито дејство, така? Дефинитивно, да. Да, да, да. Да слушнем уште еднаш каде се ова бела коприва, без нејзините роднини, каде се треба да ја користиме? Таа е одлична при воспалителни процеси на урогенителниот систем. Е исто така ја користиме во случај на најразлични метаболички нарушувања. Кај депресија, при дефицит на витамини, значи ако немаме витамини, летово слабо јадиме овошје, зеленчук, кога имаме крварење е одлична, при кашлање и проблеми со горните дишни патишта, а исто така ја користиме против најразлични болки. Исто така, многу се употребува во нарушување на нервниот систем. Посебно се препорачува бела мртва коприва, комбинација со бисерок и ајдучка трева за чистење на крвта. А со самото чистење на крвта се помага кај екземи, скрофули, слабокрвност, отечена слезина, ждригање и притисок во желудникот. Многу често ја употребуваме и кај воспаленија на горните дишни патишта, кај бронхијални воспаленија, кај градни болести, па дури кај туберколоза, која што настапува, мислам, завршува со уште на почеток кога почнуваме да земаме оваа билка. Одлична е за несоница, спомнавме дека е меѓу првите билки за нерви, делува смирувачки против болки, одлична како диуретик, одличен извор на витамини, тонизира, полесно се искашлува кога се зема, има свойство да стега и уште многу други работи. Народната медицина фали белата мртва коприва како лек против несоница, нервна премореност, знаеме дека денеска не мачи сите тоа, и против појава на белковини во мокрачата, тоа е стручна албуминарија, и кај гнојно воспаление на прстите, панарициум, начин на користење, значи болниот прст се става повеќе пати во раствор од бела мртва коприва, а може да биде и тинктура, тоа е екстракт, и можеме да го видиме ефектот за многу брзо време. Има уште многу забилкава да се кажува, мислам дека, ако некој сака стручно и до детал да научи забилкава, мислам дека најдобро ќе биде да ја посети билкарница и да прочита шо вели менија по наше од А до Ш. И секако да ви сконтактира васот, и вака мене многу, многу лековити свойства, и сега ако се најдам во друштво, ако ме прашаш шо е ова, ја не знам да му кажам шо поврзо. Затоа сите кои што слушнавте, но сакате уште повеќе да знаете, на билкарница ќе си појдете или да ви сконтактираат нормално и ќе се слушните што може се да лекува ова бела мртва коприва. Пред да го завршиме нашиот разговор, сакам да ве прашам уште една работа ова од нас. Денеска имавме една наградна игра и имаме едно наградно прашање. Сакаме да видиме дали го знаете одговорот на наградното прашање. А наградното прашање кај нас вика, која е хемиската формула за вода? Не можеш и некој потешко да најдите денеска? Сигурно дека... Ако го промениме прашањето, ќе биде кој е највисокиот врв на Баба планина? Абе, зависи од која страна го гледаш. Добро. Добар одговор. А вие како? Ајде за двете да ти кажам сега. Да не... Ама чекај, прво кажи ми шо е наградава за джабе да не одговарам. Наградата е за нашите гледачи и за нашите слушатели. Вие само ќе им помогнете со одговорот. А само помагаме со, тогаш ако е за помош, одма почнуваме. Во врска со баба е пелистер, а во врска со водава е H2O. Одлично, одлично. Добитно. Ви благодариме што ни бевте повторно гости во нашата емисија, и наредната среда ќе зборуваме сигурно за некое друго лековито својство на некое друго растение. Посетете ја билкарница, има што да прочитате. Јас лично имам посетено билкарница и кога ќе читам, не можам да дочитам таму лековити својства. Одлично сте расположени, останете така позитивни и се слушаме и на наредната среда во билкарница.
Така е, деки. Ве поздравуваме и вас, само да кажеме, белата мртва коприва ви е вистински избор за овој месец од годината. Можете на лајче од оваа билка, заблажено со меќе и лимонче, да си пуштите радио пела со некоја добра песна, така бареме еден час во денот. Подобро и порелаксирачка терапија од ова да знаете дека не постои. И да знаете само едно. Само со добри навики ќе видите здрави, оти лекоте пеппари, само треба да го најдеш. Да сте така, здрави и живи. Исто и вие, и вие да сте здрави и живи. Се гледаме и слушаме во наредната среда со повторно заедно со вас, со ново наградно прашање до вас. Убав ден. Убав ден и од мене. Поздрав, чао, чао.